Отворена дисперзирана канцеларија на Агенцијата за вработување во општина Чашка. Надлежните очекуваат дека на овој начин ќе се зголеми бројот на активни баратели на работа. Досега жителите на Чашка беа приморани пријавувањето и добивањето на секаков вид информации за работа на Агенцијата за вработување да ги добиваат во Велес. Сѐ уште повеќе се доближуваме до оние жители каде што матичните центри за вработување се малку подалеку и ги чинат и трошок и време и нерви и сѐ она што во иднина би требало да е позитивна работа, тоа е да бидат спремни за работа, односно да прифатат работно место. Јас се надевам, бројката на 400 невработени кои што моментално се пријавуваат како активни баратели од општина Чашка ќе се зголеми, бидејќи од она што го знаеме има доста луѓе кои што се пријавија во пасивниот регистар и кои што ги очекуваме да поминат во активниот регистар на невработени, со што би можеле да им понудиме и услуги, и работни места, и можности за вработување. Канцеларијата на Агенцијата за вработување функционира во рамки на Граѓанскиот сервис центар во Чашка. Отворањето на истата е резултат на напорите за доближување и олеснување на користењето на услугите до невработените и работодавачите. На овој начин жителите на Чашка полесно ќе стигнуваат до сите информации за искористување на мерките за вработување. Во последно време имаме токму овде во овој граѓански сервис повеќе отворено канцеларии, како што се за социјалната работа од Министерството за труд и социјала, како што, да речеме, од Министерството за земјоделие има сопствена канцеларија отворена тука, каде што буквално луѓето им излегуваат во средба и сѐ она што им е потребно директно тука го добиваат. Со ова веќе го надополнуваме или го затвараме кругот на она што ни беше потребно. Со отварањето на канцеларијата за агенцијата преку Агенцијата за вработување на Република Македонија, граѓаните не само што ќе може да добиваат информации за нивно вработување, меѓутоа и оние што не се вработени ќе може да се пријават, затоа што тоа се разбира дека агенцијата и си го бара, а и тие го имаат како потреба. Дисперзираната канцеларија во Чашка е 24-та по ред која е отворена во помалите населени места во земјава.